Лидерот на опозицијската ДПА Мендух Тачи смета дека недобивањето датум за преговори со Европската Унија е поради несериозното однесување на власта, особено на албанскиот коалициски партнер ДУИ. Македонија не доби датум за преговори, туку доби нови услови кои треба да ги исполни, рече Тачи, апелирајќи ДУИ да ги превземе сите одговорности како член на владата и да почне да дејствува. ДУИ, кој уште еднаш одредени нивни функционери сакат да ја излажат јавноста дека ништо страшно не се случило, стварно страшна работа се случи. Македонија доби нови услови за отварање на преговори. Мислам дека ќе апелираме на ДУИ више да не продолжува така да лаже. Вчера ќе искочиме од влада, денеска, утре. Моментот е да ги преземат сите одговорности како членови на влада и да дејствуваат што побрзо е можно. Не сме на добар пат. Сигналите што ги добивме од Бугарија, од Франција, се нови работи кои се случуваат, значи не ни одат работите како треба. Дали се другите виновни? Точно е, има и други кои не блокират, но ние не можеме да поднесеме вакво неозбилно однесување на владата. Нема да добиваме датум ни во март, ни во јуни, ако вака се однесува. Еве како Тачи ја објаснува состојбата со блокадата на донесувањето на буџетот за следната година од страна на опозицијата. Македонија е како еден жив организам, има генералниот имунитет на Македонија се интеграцијските процеси. Кога тој генерален имунитет паѓа, се појавуваат илјаду болести. И такви работи треба да чекаат. Лидерот на ДПА стои на ставот дека нема ништо од соработката со СДСМ, поради нивниот, како што рече, несериозен однос, и порача, тие нека продолжат со нивната политика, а ние со нашата.